Денес сме тука со граѓаните на општина Тетово да објавиме дека доаѓа крајот на кризата, на политичката криза која што е предизвика СДСМ. Граѓаните на градот Тетово сакаат проекти, сакаат реформи, сакаат нови работни места, а не празна и гола политика. Владата на ВМРО-ДПМН, значи владата на Република Македонија, предводена од ВМРО-ДПМН, изминативе 10 години го докажа тоа. Во изминативе 10 години се реализираа преку 3500 проекти од сите области на социоекономскиот живот. Се направија реформи во финансиите, се направија реформи во економијата, се направија реформи во транспорт и врски, во социјалата, во земјоделието. Не случајно, вчера, во текот на вчерашниот ден, Република Македонија беше рангирана на 10-то место во светот по правење на бизнис. Огромна посветеност имаше на владините министри за привлекување на странски инвестиции. Владата Република Македонија отвори повеќе од 14 економски зони, се со цел да се привлечат странските инвестиции, се со цел да се отворат нови работни места. Да се подсетиме само, во текот на 2006 година, Република Македонија имаше повеќе од 38% невработеност. За оваа година да имаме само 24%. Секако, треба да се работи понатаму за овој процент, што е уште висок, да се смали повеќе. Тука во Тетово само, една споредба. Во 2006 година имало повеќе од 27.000 невработени. Денеска таа бројка е веќе намалена за 9.000. Значи имаме уште 18.000 невработени. Во економската зона во Тетово започна со работа една голема америчка компанија, тоа е Lear. Во моментот има вработено повеќе од 500 вработени во истата. Во најава е истата да инвестира околу 15 милиони евра и околу 2.500 вработени. Секако реформи се правеа, како што напомена, во сите сегменти во животот. Например, во катастерот комплетно се дигитализира. Во катастерот сите процеси се одвиваат дигитално, се поврзаат сите нотари, сите геодетски компании, сите проценители, сите извршители, сите општини, сите министерства, сите органи на државната управа. Така да граѓаните кога доаѓаат кај нотар во општина или кај извршител не доаѓаат веќе во катастерот, туку по електронски пат се завршуваат својата работа. Исто така катастерот воведе и можност граѓаните од дома преку електронската продавница во текот на 24 часа во текот на денот или 365 дена во годината да обезбедат имотен лист, да обезбедат копија од план, да обезбедат сервиси и други производи со што катастерот стана достапен на граѓаните. На 11 декември оваа година ќе има избори, но на 11 декември ќе победи ВМРО-ДПМН, на 11 декември ќе победат проектите, идеите и реализацијата на истите.